Драги, што мислиш? Јас мислам дека големата револуција во позитивна смисла на полето на фотографијата допрва ќе се случи. Оптимист сум затоа што сметам дека е ова неисцрпна тема и поле поголемо од сите океани, така што не постои опасност од заситување, така да кажам. А што се однесува до технологијата, таа мислам дека ќе граби со големи чекори напред и мислам дека не е далеку времето каде што нашите аналогни фотоапарати кои што тежат по килограм и два и повеќе ќе бидат само еден спомен во нашите витрини дома, а и овие фотографски апарати кои што денеска се произведуваат, што се многу моќни, а што веќе се доведени на граница на ергономијата, ако бидат помали не би можеле да се ракува со нив. Мислам дека и тоа ќе биде надминато и дека многу скоро, не сум футуролог да кажам колку години ќе биде тоа, дека објективите ќе бидат во нашите очи, а чиповите ќе бидат сместени некаде по нашето тело и ние кога одиме по улица ќе можеме да фотографираме цело време. Да. Кога ќе одиме дома ќе ги обработуваме тие фотографии и секоја веќе ќе правиме изложби на фотографии. Слушнато од устата на еден фотограф, ова звучи скоро како идеал.